Школата за народни учители Никола Карев е формирана како прва средно училиште од страна на заседанието на АСНОМ уште 44-та година. Започнавме нешто подоцна, не во 44-та, него 45-та година, поради условите што не беа готови. И во март месец се собравме околу 160 ученика од цела Македонија. Повеќето бееме од селата. Така да, во тоа време беше и природно, бевме необлечени, боси, голи, ненахранети, изнемоштени од војната и така натаму. Но имавме голема желба за учење и да станеме народни учители. Тоа беше мотивот што издржавме тие 4 години. И друго, имавме многу добри учители, иако во тоа време можда беше прашањето за наставен кадар, но имавме и воспитувачи, и наставници, и три директори ни се заменија, сите допринесоа да направат од нас граѓани кои што можат да му служат на ова општество. Секоја 10-та година го прославуваме завршувањето на школата, а секоја година ја посетуваме капијата на нашата школа што остана после земјотресот.